Објавен е повик за избор на изведувач кој треба да направи реставрација и адаптација на офицерскиот дом во Битола. Адаптација на офицерски дом Битола, општина Битола е тендерска постапка која е од вчера објавена на страната на единицата за спроведување на проектот, проект за локална и регионална конкурентност. Поканата за доставување на запечатени понуди од прифатливи понудувачи за адаптација на офицерски дом Битола, општина Битола е во рамките на подпроектот Зголемена туристичка понуда на Белагонискиот регион преку реставрирање и адаптирање на офицерскиот дом, заедно со партерното уредување. Станува збор за проект кој го изработи Обштина Битола и за кој Обштината доби подгрант средства од Европската Унија во рамките на подгрантовата шема на проектот Локална и регионална конкурентност, финансиран од ИПА-2, Доверителскиот фонд на Европската Унија, администриран од Светска банка. За реализација на целиот проект, Обштината учествува и со средства од собствениот буџет. Процесот на понудување за оваа поставка ќе се спроведе согласно методот Национално јавно надавање, согласно Упатството на Светска банка и е отворен за сите прифатливи понудувачи, како што е наведено во Упатствата за набавки. Заинтересираните прифатливи понудувачи можат да добијат дополнителни информации од единицата за спроведување на проектот Локална регионална конкурентност во текот на работното време од 9 до 16 часот. Понудите ќе бидат јавно отворени во присуство на назначени представници на понудувачите и сите што ќе изберат да присуствуваат на 19 јули 2019 година во 11 часот. Сите понуди мора да бидат придружени со гаранција за понуда во износ од 1 милион и 500 денари, стои во сообштенијето од Обштина Битола. Исто така, на истата веб страна за потребите на споменатиот подпроект кој се однесува на адаптирање и реставрирање на офицерскиот дом, на 10 јуни објавено и барање за изразување на интерес за надзор на градежни работи за згради прогласени како културно наследство во 4 општини. За сите понудувачи, покрај исполнувањето на останатите критериуми, наведени во постапките. Особено е важно во целост да ги имплементираат двата планови. Планот за заштита на културното наследство и планот за заштита на животната средина. Во спротивно, секоја одстапување од нив ќе биде на штета на изведувачот.